Вести на КТВ, добро вечер, почитувани гледачи. Директорката на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, Маја Парнаџиева Змејкова, денеска беше во посета на Кавадарци. Се сретна со градоначалникот Александар Панов, работените во подрачната единица на Фондот и со здравствените работници. Парнаџиева Змејковска најави дека електронските здравствени картички целосно ќе се применуваат од март следната година, кога здравствените легитимации заминуваат во историјата. Околу 70% од граѓаните на Кавадарци веќе имаат електронска здравствена картичка, а околу 20% биле изработени и се наоѓаат во подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Овие податоци денеска ги соопшти директорката на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, Маја Парнаџиева Змејкова, при посетата на Кавадарци. Таа апелираше до сите граѓани кои се уште не поднеле барање за издавање на електронска картичка да го сторат тоа во најкраток рок, а за старите изнемоштени лица понуди помош, барањата да им бидат земени од своите домови. На ниво на Република Македонија во моментот 1 милион картички се поделени, односно околу 60%, помалку од 60% од граѓаните веќе имаат електронски здравствени картички. Она што е битно за Кавадарци е дека тој процент е многу повисок за Кавадарци. 70% од населението веќе има картички, има околу 20% во подрачната служба изработени. Ги повикувам тие кои што поднеле барање веќе да дојдат во подрачните служба на фондот и да си ја подигнат картичката, но би искористила оваа прилика да испратам апел и до тие 1500 граѓани кои што се уште не поднеле барање за електронска здравствена картичка да ја поднесат таа, бидејќи рокот е во декември. Доколку имаат било какви проблеми да ја контактираат подрачната служба, доколку не се стари изнемоштени лица ќе ги земеме барањата од нивните домови, се со цел да немаме пречка во изработување и доставување на последните картички, бидејќи со картичките понатаму многу полесно се остварува здравствената услуга веќе во Република Македонија. Парнаџиева Змејкова најави дека здравствените легитимации ќе заминат во историја кон крајот на февруари или почетокот на март. Електронската здравствена картичка, убаво кажавте, во моментов се користи, меѓутоа комбинирано. Кој има електронска здравствена картичка не треба да има сини картони и нема. Ние како фонд веќе не ги печатиме за нив сините картони, меѓутоа се уште мора да одат во здравствените установи со книшките, со здравствените легитимации. Фондот најавува и укажам, само нема да биде од јануари, треба да се договориме со матичните лекари, дали тоа ќе биде од февруари или март. Фондот ќе ги укине здравствените легитимации. Во тој случај веќе само со електронска здравствена картичка целосно ќе може да се оди од една во друга здравствена установа. Значи не од јануари, меѓутоа февруари или најдоцна март и самите легитимации одат во историјата. Градоначалникот Александар Панов побарал од директорката на фондот да се створат услови селото Дреново да добие матичен лекар. Нешто што од минатото не остана како проблем, кој што го менаџираме ние како локална самоуправа, беа неколкуте селски местни заедници кои што останаа без матичен лекар и кои што ги финансираме до ден денес со тешкоти, меѓутоа издвојуваме дел од оперативниот буџет за нив. Побарав од директорката и таа си зеде обврска да преиспита за селото Дреново, односно оддалеченоста на селото Дреново до најблиската здравствена организација. Мислам дека ги исполнува критериумите или ако се работи за неколку стотина метри да прегледат преку прсти и да Дреново добие матичен лекар, а со тоа и Возрци ќе добие во непосредна близина матичен лекар, че не остане проблем само селото Сопот, кој што ние и можеме да го менаџираме и да го финансираме како локална самоуправа. И јас и советниците сме на мислење дека овие села не смеат да ги изгубат тие права кои што ги имаа претходно со матичните лекари, кои што им дава услуги од здравствени услуги на сите граѓани во општина Кавадарци. Во македонскиот парламент во теке амандманската расправа за буџетот за 2014 година. Претеничката доктор Весна Пемова очекува годинава буџетот да биде усвоен без проблеми. Моментално тече расправата, амандманската расправа за буџетот. Имаме уште 3 дена за расправа по амандманите, потоа има расправа по амандманите на Комисијата за законодавно-правната комисија 10 дена и потоа 5 дена расправа за буџет на пленарна седница. Тоа е она што моментално го работиме во парламентот.
Вие мислам дека следите како оди расправата. Има доста амандмани, односно околу 685 поднесени амандмани и од опозицијата, па се надевам дека уште за овие 3 дена колку што останува ќе завршиме по амандманската расправа и дека овој пат буџетот ќе биде во рок донесен без никакви проблеми. Лидерот на лозарите Љупчо Аризанов денеска со изјава дека има позитивни сигнали од лозарите ќе добијат плюс 2 динари за килограм грозје продадено во домашната винарија. Имаме позитивни сигнали дека и годинава државата ќе издвои средства за дополнително субвенционирање на лозарите со по 2 денари од килограм грозје продадено во некои од домашните винарски визби. Ова денес го соопшти во Кавадарци лидерот на лозарите Љупчо Аризанов, председател на регионалниот сојуз на лозари Агротик Веше од Кавадарци. Како впрочем и во изминатите години, кога благодарение на оваа влада и ова Министерство за земјоделство имавме можност покрај субвенциите по површина да добиваме и дополнителен стимул со по 2 денари од килограм продадено грозје, ние и оваа година очекуваме да ја добиеме таа поволност за производителите на грозје. Очекуваме поволна одлука на нашето барење веќе во наредните денови, нагласи Аризанов. Тој додаде дека Агротик Веше активно работи на терен за што побрза исплата на грозјето на лозарите од страна на винарите. Градоначалникот на општина Неготино Ванчо Апостолов денеска се сретна со представник од проектантската фирма која што треба да го изготви проектот за новото водоснабдување во Неготино. Дали Неготино конечно ќе го реши проблемот со вода со овој проект? Неготино конечно ќе добие нова водоводна линија, 16 улици со различна должина од околу 300 до околу 1800 метри, кај кои се детектирани дефекти на водоводот кои пак предизвикуваат загуби на водата за пиење, која доаѓа до домовите на граѓаните, ќе добијат нова водоводна линија и технолошка водоводна линија, како и нова фекална и атмосферска мрежа, најави денеска градоначалникот на општина Неготино Ванчо Апостолов пред средбата со проектантската фирма која е задолжена за изготвување на проектот за новото водоснабдување во Неготино. Реконструкцијата на водоводната мрежа и евентуалната изградба на резервоар драстично поголем од постоечкиот ќе ги финансира германската КФВ банка, но и Светската банка доколку бидат одобрени парични средства и оттаму. Денес имаме средба со проектантот кој треба да изработи основен проект за реконструкција, односно изградба на водоводна линија, технолошка водоводна линија, фекална и атмосферска канализација за повеќе улици, односно за 16 улици во град Неготино, и тие улици се со просечна должина од околу 400 метри, значи таму има улици од 250 па до 1000 и кусур метри, и утврдено е со претходно изготвената студија од страна на една реномирана фирма дека во општина Неготино, односно во тие улици каде што беа направени мерења во текот на летниот период, има големи загуби на вода, и тоа констатирани загуби од околу 70%, и затоа за нас е неопходно да пристапиме кон овој проект што е можно побрзо, односно да ги добиеме средствата од КФВ банка, околу 500.000 евра, тие се предвидени, и исто така ќе аплицираме и до Светска банка, се со цел да го подобриме водоснабдувањето во општина Неготино, односно тоа е една од мерките да се реконструира водоводната мрежа покрај останатите мерки за изградба на една нова акумулација на уште еден поголем резервоар, за да може тековно да ги намалиме проблемите со водоснабдувањето во нашата општина Неготино. Инаку овој проект ќе се реализира врз основа на податоците од извршените анализи и студијата која што ја изработиле стручњаци. Нивните детални испитувања покажале дека има голем број дефекти кои придонесуваат за создавање на загубите од вода, и тоа дури и до 70%. 3000 граѓани се вакцинирани од сезонскиот грип во Вардарскиот регион.
Потрошени се 3000 дози на вакцини против сезонски грип кои ги доби Центарот за јавно здравје во Велес. Со нив се вакцинираа граѓани од Вардарскиот регион. Во Велес вакцина против сезонски грип примиле 850 граѓани. Тоа биле претежно стари и хронично болни граѓани. Овие податоци говорат дека 3000 луѓе се заштитени од инфективно заболување и во исто време тие нема да пренесат некому грип. На тој начин се скратува можноста од создавање на епидемија, рекоа од Центарот за јавно здравје во Велес. Сега Министерството за здравство ја превзело обврската за набавка на нова дополнителна количина на вакцини против грип. Во Центарот во Велес засега немаат информации до каде е постапката со набавка. Оттаму рекоа дека и не очекуваат некоја посебно голема потреба, бидејќи е потрошена стандардната количина од 3000 дози која со години се користела во регионот на Централна Македонија. За споредба годинава во Штип биле потрошени 800 дози на вакцини против сезонски грип, додека со 5000 се вакцинирале скопјани. Сепак во Центарот за јавно здравје очекуваат дека Министерството ќе набави нова количина која се чува како залиха која ќе се употреби доколку се појави инфективното заболување и состојбата се искомплицира. Директорот на јавната здравствена установа Здравствен дом Кавадарци доктор Никола Трендафилов ги едуцираше кавадарчани како да ги препознаат симптомите на настинка и грип и како да се лекуваат. Трибината ја организираше Комисијата за здравство при Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН и Кавадарци. Се одлучивме за оваа тема затоа што е актуелна, затоа што сега во моментот е време кога настинките и грипот почнуваат да се јавуваат поинтензивно. Во наредните неколку месеци ќе бидат во полнек, па малку да се едуцираме, малку да појасниме некои работи, да научиме нешто како би можеле да се заштитиме од настинките и од грипот. И настинката и грипот се две болести кои што се многу слични според својата клиничка слика. Значи, настинката е заразна болест која што се опишува како воспаление на слузниците на горниот респираторен тракт. Во однос на грипот пократко трае, има послабо изразени симптоми. Возрастните настинуваат 2 до 5 пати годишно, децата настинуваат до 12 пати, децата се нели поподложни на инфекција заради понеразвиениот имун систем. Значи, колково е значењето на настинките во животот на секој човек, ни кажува овој податок. Значи, возрастните настинуваат 2 до 5 пати годишно. Просечно траењето на грипот траењето на настинката изнесува 7 дена. Значи, од прилика 3 години од својот живот човек е заболен од настинка. Причинители на настинките се повеќе од 200 типови на најразлични вируси. Повеќе од половината од овие причинители се риновируси, има аденовируси, респираторно-синцитиелен вирус, коронавирус, значи ентеровируси, има буквално од сите можни вируси. Како настанува настинката? Настинката настанува на тој начин што вирусите се вселуваат во носната шуплина преку контаминација со раце. Значи, доаѓаме во контакт со, ако сме се поздравиле со болен од настинка и при тоа не сме се ги измиле раците, со самиот контакт со носната шуплина или со устната шуплина или со очите, вирусот е веќе влезен во нашето тело и најверојатно и ние ќе развиеме симптоми. Во рамките на вестите и едно соопштение, имено им се соопштува на граѓаните од општина Кавадарци, комињето и градежниот шут да не го исфрлаат во малите контењери од 1 метар кубен, туку во контењерите од 5 метри кубни кои се распоредени на неколку локации во градот. Партијата на Обединети демократи на Македонија подем вчера го одржа своето годишно собрание во Неготино, на кое направи измени и дополнувања во својата структура, но и ги презентираше досега постигнатите резултати. Избран е и велепредседателот Зоран Стојанов. Подем одржа годишно собрание во Неготино.
Вчера вечер партијата на Обединети демократи на Македонија го одржа своето годишно собрание во општинската сала за состаноци во Неготино. Во согласно со точките на дневниот ред, Подем изврши измени и дополнувања во извршниот одбор, го избра новиот велепредседател Зоран Стојанов и ја објави бројката на нови членство во партијата. Поздравниот збор го даде председателот на партијата Живко Јанкуловски, кој истакна дека во тиквешијата Подем најактивно работи во областа на земјоделието, а посебно внимание посветува на земјоделците, особено кога им треба помош при потполнување документи за субвенции, како и кога им треба советување за ИПАРД програмата. Покрај другото, со ова годишно собрание, политичката партија обележа и 5 години од своето постоење, како и едногодишно работење на нејзините 53 општински организации. Се уредува просторот за едношалтерскиот систем во општина Росоман. Во теке тендерот за набавка и уредување на интериерот. Олеснат ќе биде пристапот на граѓаните до потребните информации. Жителите на општина Росоман конечно ќе имаат олеснат пристап до институциите, односно потребните информации. Се очекува наскоро да профункционира едношалтерскиот систем. Првиот кат од општинската зграда летото целосно беше реновиран, обелен и со нови врати и прозорци, спремен за канцелариски простор, наменет за едношалтерски систем. Нов влез и специјален пристап, ограден за лицата со хендикеп, за рамноправноста и пристапот до информации да биде достапен за секој граѓанин, велат од локалната самоуправа. Во теке и тендерот за набавка на мебелот со кој ќе биде уреден и интериерот во канцелариите, дознаваме од градоначалникот Стојан Челазов. Напоредно со ова старо училиште оде и набавката на мебел за канцеларијата, односно за долниот дел, кај што сакаме да веќе активно да профункционира, тоа е интенцијата и на владата и на нас како градоначалници, да профункционира и едношалтерски систем, како луѓето на едно место би добиле комплетна услуга. И мислам дека во овој момент успешно работиме и на овој дел. Вредноста на мебелот не е некоја голема, значи околу 300.000 денари ќе биде, но ќе биде добар за луѓето што ќе работат, но и за тие што ќе дојдат да ги побарат услугите. И речувам дека до крајот на годината сите овие работи кои што сега ги направив ќе значат многу повеќе за Росоман. Таму во старото училиште можеби приметивте и во делот на осветлување на паркот се работе. Мора да кажам пред луѓето дека во 2014 добивме од владата, од Агенцијата за млади и спорт, едно повеќе наменско игралиште кој што ќе го наместиме нови простори, на вистина малку по малку овој целиот простор што беше едно време напуштен, да ти е страв да поминеш покрај него, значи сега си добива свој лик, ќе биде едно убаво собиралиште и на пензионери и на мали деца во паркот да си играат, на возрастни да уживат во паркот, така да мислам дека со овие активности што ќе завршиме сега до нова година, ќе си дајме една нова енергија за 2014 комплетно да го способиме и внатрешно, и мислам дека ќе успееме во тоа согласно на како ги планираме приходите и како доаѓаат, мислам дека ќе имаме и уште една успешна година. Едношалтерскиот систем е процес кој се воведува на ниво на цела Македонија. Станува збор за одлука на владата, но обврска на секоја општина и институција. Долгите редици низ шалтерите, впрочем, со ваквата измена се заменуваат со систем наречен едношалтерски, чија функција е да им го олесни пристапот на граѓаните до потребната информација. Кавадарци подготвено за престојната акција Ден на дрвото, која е закажана за среда. Кавадарци подготвено за предстојната акција Ден на дрвото ќе се пошумува на две локации, кај депонијата Мелци и во местноста Калница. Соопшти денес Томе Лисичанец, председател на Ден на дрвото, засадија својата иднина за кавадарци. При пошумувањето најважно е да се води сметка со садењето на нови садници да се спречи или намали ерозијата на почвата. Една од основните функции на пошумувањето е токму таа, заштита од ерозија, нагласи Лисичанец, кој е професор во пензија. Тој информираше дека садниците се обезбедени од расадникот на подружницата на македонски шуми Бор од Кавадарци. Рече дека вообичаено се пошумува со багрем и аризонски чемпрес. Лисичанец потсети на големата важност од успешно спроведување на ваквите акции.
Синоќа пред кавадарчани беше промовирана новата книга на Ниче Димовски Македон, насловена Бог е жив. Промотор на делото беше Тодор Петров, а промоцијата беше во организација на Унијата на жени на ВМРО ДПМНЕ Кавадарци. Присутните задоволни од позитивната енергија што ја почувствувале. За прв пат прави промоција на своето најново дело. Именно ова е продолжеток чрез биологија, која што започна со најголемата истинска тајна на светот, продолжи со патот до вечноста и на крајот ја заокружува со Бог е жив. Досега сум промовирал многу книги за безброј автори. За прв пат авторот е мој личен, долгогодишен брат во Господа, другар и соборец во македонските работи. Се трудев да бидам непристрастен. Возлюбени вистинолюбци, почитувани браќа и сестри, боголюбци. Бог е жив е исконска промисла, огласена од просветлените. Слугите на ѓаволот во неа не веруваат и не избираат средства таа вистина да ја обезгласат. Но Бог е над се и над сите и не постои сила што таа вистина за него некој може да ја прикрие. Имам чест пред вас да беседам за тој со кој сум бил, во кого не сум проникнал на начинот како што тој ја представува денес вистината за себе и од Бог преку него до нас сите заедно. Се додека не ја прочитав исповедта за него и неговата душа, во делата најголемата вистинска тајна на светот, вистината за вечноста и Бог е жив. Сведоштвото за неговиот живот е дел и од моето минато, заради приватноста и службеноста, на времето зад нас во Светскиот македонски конгрес и во македонските работи. Откровение се обсервациите во споменатите 3 дела, во кои е вткаена и неговата автобиографија. Впрочем, самиот првото дело, најголемата вистинска тајна на светот, ја започнува, цитирам: "Решив да ја победам смртта со живот и на мојот народ македонски да му ја пренесам големата тајна која Бог ја чувал во мене", завршен цитат. И Ниче почнува да зборува за себе, од другата страна на животот, за светот од онаа страна на смртта, која се уште е енигма, која започнува, кога започнува и колку смртта живее, со пораките за Македонија и за македонците, бидејќи во Македонија го открива кодот на вистината и кодот за Вселената. Не сум овде за да ве подлучувам, туку да ве потикнам да ги откриете убавините кои се во вас самите. Она што јас го знам, вие сите го знаете. Кога ќе ги прочитате моите дела, само ќе се подсетите и ќе кажете: ова се и јас го знам. И навистина ние го знаеме. Со илјадници години носиме информации, но во еден момент, кога некој ќе не подсети, тогаш се велиме: ова е како дежаву, веќе видено. Више да ќе говорам за најтешките филозофски прашања и у кои на првото и прашањето дали постои креатор, создател, Бог, Господ, како што го нарекува црквата. По подолга пауза, Кавадаречкиот театар во декември ќе изненади со 2 премиери. Театарот при Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадарци е во последна фаза на подготовката на представата Бегалка од Васил Илјовски. По подолго време Кавадаречкиот театар на матичната сцена се јавува со битова драма и според информациите оваа практика ќе продолжи понатаму со поставување на дел од македонските битови драмски автори еднаш годишно. Бегалка е во адаптација и режија на Александар Малинков, а во неа играат повеќе генерации познати кавадаречки актери, аматери и секако професионалниот дел од тимот на театарот. Во представата играат Душица Настова, Диме Боцев, Љупчо Настов, Милица Гочевска, Никола Деков, Коле Колев, Зорица Ташева, Снежана Карова, Валентина Ѓорѓиева, Елизабета Златева, Видан Станоев, Бранка Најдова, Диме Коцевски, Љупче Шошев, Александар Малинков, Зоран Станоев и Даниел Уневски. Изборот на музиката е на Маријан Тодоровски.
Премиерата на представата се очекува кон средината на декември на сцената на Домот на културата во Кавадарци. Втората премиера на Кавадаречкиот театар ќе донесе новогодишна детска представа. Станува збор за текст на Александър Малинков, Сонот на Дедо Мраз, кој се јавува и како режисер на представата. Премиерата за најмладата публика се најавува за 24 декември. Синоќа во галеријата на Домот на културата Мирка Гинова во Демир Капија беше отворена изложба на Анка Данаиловска. Синоќа во галеријата на Домот на културата Мирка Гинова во Демир Капија беше отворена изложба на Анка Данаиловска, на која беа представени 20 дела, сите изработени во техниката акрил на платно, кои говорат за проширениот интерес на авторката кон можностите кои ги нудат различните медиуми. Ремисенцијата на нејзиниот графички израз, представени во боја се 4 основни елементи: каменот, прозорецот, тантелата и текстот, кои функционираат како символични, дури иконични предмети и со помош на кои ја гради нарацијата, која се однесува на различни психолошки состојби, потреби, односно личности. Каменот како централен елемент во повеќето дела го символизира човекот, односно неговата личност, и е представен во група во парови или осами. Тантелата како деликатно женско писмо е особено потенцирана во сликите, со разиграните цветни форми, внесува раздвиженост и динамика во некои дела со мрачна атмосфера и постојано присуство на толку потребниот оптимизам. Амбиентот во дел од сликите на Анка Данаиловска подсетува на топлата внатрешност на стара куќа, во која преку поставувањето на наведените елементи прозорец и тантела, во различни планови се навестува третата димензија или можеби она што се наоѓа надвор и се соочуваме со атмосфера која сугерира различни психолошки доживувања. Чувствата на драматичност, а во исто време и спокој, колку да звучат контрадикторно, се представени паралелно на платното. Оваа предизвикувачка тензија е предизвикана со употребата на основните сликарски чинители, и тоа контрасот на бои, форми, површини и текстури, како и символичните наративни предмети, чии односи авторката успешно ги истражува. Конечно можеме да констатираме дека без оглед дали се работи за израз пренесен преку сликарски или графички медиум, Анка Данаиловска останува доследна на возбудливото представување на приказни, елемент кој останува нејзин секогаш карактеристичен и впечатлив ракопис. Синоќа во Центарот за култура Ацо Ѓорчев во Неготино се одржа поетско читање, пропратено со гитара, уметнички слики, рачно изработен накид и вино. Настанот го организира група граѓани кои што творат од различни уметнички области. При тоа уметничките дела беа од продажен карактер со цел да се обезбедат пари за новогодишни пакетчиња за децата на самохраните родители од Неготино. Синтеза на уметности, уметноста и хуманоста споени во едно. Група ентузијасти ги споија своите уметности со хуманоста на манифестацијата Синтеза на уметности, која што за прв пат ја реализираа заедно синоќа во фоајето на Националната установа Центар за култура Ацо Ѓорчев во Неготино. Сликарката Слободанка Ѓорѓиева изложи своји слики, локални поети интерпретираа поезија придружени од Стефан Прекодолов кој што студира джез гитара. Имаше изложено и рачно изработен накид, а винаријата Шато Ројал ги презентираше своите вина. Сакавме да направиме едно необично доживување за онаа публика која што ја сака уметноста. Се собравме неколкумина и одлучивме секој од нас да се представи со она што најдобро го прави во својот живот, а тоа е токму творењето во некоја од областите на уметноста, велат од организаторите. Откако одлучиле дека со овој настан ќе направат нешто што ќе ги сплоти љубителите на уметничките дела и самите уметници, решиле на настанот да му дадат и хуманитарна димензија и со тоа да помогнат токму на децата на самохраните родители од општината. Елена Стојманова, изработувачка на накид, го продаваше она што го сработила досега: ланчиња, обетки и белегзии, а заработените пари рече дека ќе ги донира за подготвување новогодишни пакетчиња на децата на самохраните родители од Неготино.
Она што е необично и добро во овој настан е токму спојот на уметноста и хуманоста со синтеза на уметности и официјално ја почнуваме акцијата за собирање средства за подготвување новогодишни пакетчиња за децата на самохраните родители, потенцира председателката на Сдруженијето на самохрани родители Надеж Митне Готино, Нона Стојманова. Учесниците на настанот, кои се воедно и единствени организатори на ова случување, нагласија дека кај поголемиот дел од публиката забележале задоволство поради формата на манифестацијата, така што тоа ги поттикнало уште веднаш да почнат да планираат за следната синтеза на уметности. Времето утре ќе биде стабилно облачно со врнежи од дожд и ветровито со температура до 15 степени. Во недела умерено облачно со услови за дожд, а од понеделник ќе има продор на студена воздушна маса од север која ќе услови осетен пат на температурите. Гледавте вести, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со КТВ.